Па јас најотворено да ви кажам, во Радовиш и без да ги посетиме депонијите, има повеќе, може би, и од 1000. Значи, граѓанската свес е на најниско ниво. Бидејќи сум бил на многу симпозиуми, кога се зборуваше околу заштита на животна средина или заштита, стварање на здрава средина каде луѓето ќе обстојуваат нормално. Единствено што беше кажано дека подигањето на јавната свес е најдолгорочен процес или временски гледано најдолг. А сметам дека може би постојат и други начини. Доколку институциите кои се релевантни за да преземат соодветни мерки се ја вршат својата работа, јас мислам дека побрзо ќе подигнеме јавната свес. Јас на моите комунални редари ми наредив. Немате ниту еден загадувач снимено казнето. И се случи пред 15 на дена дека е за, на некој начин снимен загадувач кој истуре инертен отпад. Јас знам дека инертниот отпад и не е така опасен, ама физички гледано не е добра сликата да се гледа. Ако погледнеме што не се случува во нашата околина, тоа мислам дека за секоја осуда. И тој човек ќе биде сигурно казнет. На некој начин ние како општина преземаме мерки да подигнеме јавната свест